Владко Митровски од село Плешенци, Пробиштипско, повеќе од 15 години се занимава со одгледување на свињи. Инвестирал во својата фарма, изградил соодветни услови за свињите, обезбедил вода со цел да произведува и да продава домашно свинско месо. Но денеска ситуацијата е повеќе од тешка. Нема храна за свињите, а никој не купува ниту свинско месо. Ако некој побара жива мера свиња, тоа е по цена која е далеку од задоволителна. Нема сточна храна. Имаше сточна храна која да доа за Грција по 8,5 денари, а сега увезуваат од Србија по 15 денари, на пазарот е стигната до 22 денари. Кило свинско месо сега, ако најдеш некој да ти ги земе, по 70 денари. Тоа ти тражат превоз до тамо да оттераш ги и нина вага 5% данок да платиш на државата, промет на парите. И сега ние од селата како може да се соочиме, кои се занимавам со катастрофални последици. Нема храна, нема ништо, нема откуп, нема реализација, ништо. Само политичарите ветуваат се и се што, али во истина нема ништо. Некогаш Митровски чувал повеќе од 300 свињи. Денеска има 120, ама вели ситуацијата е алармантна. Бидејќи нема храна, свињите одат на пасење на екстремно високи температури. Митровски работи сам со својата сопруга, а неговиот син, согледувајќи лошата состојба во државата, заминал да работи во странство. Свињи имам околу 120 во моменту, а имаше преко 200. И сега идам се надоле и надоле, бидејќи немам храна. На 2 дена еден пат ги ранам. Еве сами видете како ги пуштам на пасење на оваа топлина. Ќе отидат натака, дали ќе се врнат, дали нема да се врнат, тоа е знак од Господа прашалник. Ја и жената, дето си отиде за Хрватска, не сака, вика, што ако ќе работам нон-стоп, кога динар пари нема, работеме и ден и ноќ и сме задужени на секаде. Како ни е крајо, вика, не сакам да се бавам со овоа, вика, ќе идам таму, ако се смене нешто у државата, може да се врќам, ако не, не сакам ни да се врќам. Еве, јас у план сега, ово ако се најде некое решение, може да продолжиме да работиме. Ако не се најде, све на кој начин било ќе се униште и пато ќе бегам за Шведска кај брат ми. Митровски имал големи планови за неговата свињарска фарма во селото. Направил пат по кој може да се движат возила, има и вода, но нема откуп, храна и цена за свињите.